сите да се дотерате коза на вакцина, исчешлани, намирисани, заплакнати. Оти Филипче ве повикува на отпор, граѓански отпор, за струјата, водата. ВМРО-вците од струјата сакале да се збогатат премногу на грбот на граѓаните на Република Македонија. Дата центри, ЕРЕС, ово оно. Ама да беше обратна ситуацијата, да беше СДС на власт, сигурно ќе им паднеше на памет и на дата центри, и на струјата, и на водата ќе им се случеше, пошто немаше шанси да не се случи, пошто ние оддамна сме баш и бозу, како што нив им се случуваа многу работи, за кои што сега не сакам да зборам, пошто еве полека се ослободуваат од обвиненија сите за тие работи што ги зборевме. Така што они да беа на власт, ако им текнеше на дата центри да се богатат на струјата, на не знам што, труењето на водата, не знам што друго, веројатно тогаш немаше да им текне да ги повикаат граѓаните на отпор. Ако добро резонирам, логично. Вие сте, Филипче, последните на ова парче земја што треба да си дозволат да повикуваат на отпор. Вие вашите шанси за повикување на отпор ги искористивте далечната 2015 година, 16-та, 17-та, дека не дојдовте на власт. Повикувавте на отпор, отпор имавте, Скопје 2014-та, крадење, мадење, ово, оно, истиснати милиарди, вратете ги парите, бројчаникот на Триумфална, излезе сега и Груевски, више не е виновен за Талир 2, тоа Белата палата беше Талир 2, така? Не е виновен. Сега Груевски. Сега можеш да си се вратиш комотно тука. Таман да се извадат од памет овие од СДС. Пошто они те гања, ѓомити, ово, оно. Сега врати си се и шкурда не те боли. Еве го, Талир падна, ќе паднат сите, како што падна и тие предходно. Луѓе, уживајте си го животот, како да ви кажам. Јас, Филипче, по она што до сега го имам видено од приложеното, немам ништо против. Партија на власт се мучеле, крвареле, убедуеле граѓани, ги убедиле, граѓаните гласеле за нив. Како да ти кажам? Ако им се може, нека се богатат. Ако сметаат дека тоа не се арам пари, вакви пари, нека се богатат. Ама тие, штосови, ситни курназлаци, повикување на отпор, кур се тресе уладна вода, не. Тоа помина. Карт бланш имаат, нека си се богатат. Ако мисла дека тоа ќе им донесе некој бенефит, дека ова она, дека некој ако се дрзне да прави пари на таков начин, дека тоа нема другачие некој друг да му го наплати у животот, слободно нека го прави тоа. Ама вие немате право да повикувате затоа што вие мува не ве лазеше кога беше на власт. Ниту граѓани слушавте што ви зборат, ниту на отпор повикувавте, ниту на ништо. Вие си теравте по ваше. За најкрупната работа вие народот на гъс не го туривте. Кога минувавте име, кога се правите паметни. Кога требаше да гледаме напред, не позади, минатото не беше важно. И сега дојавме до ситуација и тоа како излезе дека минатото е многу важно. Кој си, што си, зошто си, што си направил, што си бил порано, зашто си се борел, идеали какви си имал, цели какви си имал. Какви национални визии си имал за твојот народ. Идеали. Излезе дека е многу важно. Излезе дека вашиот идентитет, што го кажувавте, бето не е бето, него е каша. Желе. Така? Па затоа сега продолжавате да убедуете дека треба да се удавиме у таа каша. У таа жива као. Жив песок. Дека треба да влеземе у живиот песок и така, лека по лека, и готово, да си потонеме и чао, пријатно. Отпор. Вие немате никакво морално право да повикувате македонските граѓани на отпор, најмалце македонците. Вие сте дефиниција за снисходливост СДС, не за отпор. Вие сте дефиниција за лижење неизмиена муда од оздола вака. Тоа сте вие. Пошто кога бевте на власт,
На сите им лижевте мудата, и на грци, и на бугари, и на ЕУ, и на МЕУ, а македонците ги посипавте со пепел. И вие се од македонците барате поддршка, барате отпор. Зашо? Зашо некој решил да заработи, пример, не знам, дата центри, нешто, струја, муја, она. So what? Дошол некој на власт, сака да заработи. Пак ќе кажам, ако смета дека тоа, ако нечесно заработи, ако смета дека тоа се алал пари, негово си. Ке си покаже времето, колку се тие алал пари. Така да оставаме на моралната вертикала на политичарите кои што се на власт, на ВМРО ДПМН, да одлучат дали ќе тргнат по тој пат, пак им се деси нешто како Скопје 2014 и така натаму, па заради тоа ќе губат поени кај народот кева, или ќе одлучат да играат малце почесно, со онаа нормална зборуваме многу отворено, многу директно. Политиката и бизнис кај нас и тоа сега треба да сме идиоти да го криеме. Значи луѓе доаѓаат на политичка моќ, функција за нешто да заработи у животот, јеби га. А така е сегде. Мислам сегде. Сегде е така генерално. Се има некои поединци кои што мочаат спротив ветерот, ама тие се ретки, овие другиве се многу побројни, така што тоа е политиката. И да возиш такви приказни дека некој сакал да се збогати што е на власт, не си открила Америка, како да ти кажем, кај нас се богата 36 години, тие што биле на власт. Имало луѓе, биле најтешки клошери на свет, цуцале едно пиво 10 сата у кафич, ќе се стопли мочка, тоа не можеш ни со мочка да го споредиш, он го цуцал. Арно, ама бил у партија, бил упорен, се покажувал тамо, се докажувал, која дошло време да се делат функции, добил функција, седнал на фотелја, за 4 години, за 8 години, сега си вози кола 200.000 евро. Шо е спорно тука? Шо е спорно? Искрено ако збориме. Плепсот е плепс, народот е народ, кој сака нека дојде на власт. Поготово во ваков општествено-политички систем, подразбира дека некој ќе има многу пари, ќе биде во позиција да направи многу пари, а некој ќе биде во позиција да се бори од први до први. За искрено да си правиме муабет. Така што тие филмови прајање пред народот, дека некој сакал да се збогати. А шо вие не сакате да... Филипче, ти не сакаше да се збогатиш кога беше министер, а? Ти беше невин. Така, а? Ама нема ништо да набројувам за тебе, реков. Реков, пошто Јеби га, како да збори човек. Све живот те ослободија судоје. Обвинителство. Не те рчкаат. Ама се ти дое силата. Ти дое душата на место. Се почна да продаваш памет за честност. Немој, молим те. Немој. Дегутантно звучи. Од таква честност, за некој да биде така чесен ко тебе, 10 други страдаат, или 100 други страдаат, или 1000 други страдаат, или во вашиот случај на СДС цел народ страда од вашата честност и лижење муда. Кај што не треба. Бар да лижевте тамо кај што треба, да ќаревте нешто. Вие лижевте тамо кај што не треба. Си се фативте под рака со ѓаволот и си ја затеравте. Сега ќе си ја плаќате цената. Ќе бидете малце посиромашни, јебига, у опозиција. У опозиција, нормално, ќе малце треба да се помирите, да ги намалите расходите. Значи не може више купуење коли на швалерки, станови на швалерки. Не може се, опозиција сте, јебига. Да. Или затоа сакате на власт да дојдете. Да ги урнете ВМРО. Уше по еден на кола еден стан на швалерките да купите. Кур мој. Нема и тие малце нека си го приберат чергичето, ќе им објасните. Ке јас ги седнете вашите швалерки, ке им објасните, цурици, пичици, како и да се, ке им објасните, види, злато, срце, душо, джигер магарешки, ние сме сега опозиција, сега немој да очекуваш, еве ти купив стан која бев на власт, која бевме на власт, која имавме функција, и кола ти купив, и стан ти купив, 65 квадрата, ама сега не очекуј уште еден стан од мене, вила на Халкидики, на преку Тасос, на Скијатос, Ебатос,
Значи, малце ќе им објасните да се привикнат. Оти малце подолго ќе ви трае ова опозицијско делување, тоа одма можам да ти кажам. Или поштено ќе им кажете на швалерките, јас уште еден стан и кола од 100.000 евра не можам да ти приуштам. Молим те, ако сметаш дека треба да имаш уште еден стан и кола, фати си некој од ВМРО ДПМН, функционер. И ќе си имаш. И тоа ќе биде, кога ќе ја стаите пред таков предизвик вашата швалерка, девојка шо и да е, ќе видите колку искрена била љубовта меѓу вас. Ако ти рече, маче, за ништо на светов, јас ВМРО-овец за швалер не би фатила. Таа е вистинската. Таа да си ја земете. Разведете се од таа дома, земете си оваа, таа е вистинската. Таа искрено ве сака, ви покажува емоции. Ама ги збудалевте луѓето, ама ние не значи дека сме толку глупи, па ако сме народ. Што значи сега дека сме, ако сме народ, дека што, дека имаме памтење на златна рибка? Дека имаме коефициент на интелигенција колку што е температура усобава овде? Тоа мислите? Не, бе, ние многу добро ги разбираме работите. Само како да ти кажам? Ние другачие малце ги мериме стварите. На нас ни е јасно дека елитата на власт, оние кои што се првиот ешалон на власта итана, дека се таму заради моќ, заради пари сакаат да заработат, да остават нешто за наредните генерации. И ние сме свесни дека секогаш едни ќе бидат богати, други сиромашни, дека може би годините пред нас тој јас се повеќе ќе се проширува. Така е сегде у светот. Ама барем сакаме тие што се на власт да ги гледаме дека нешто сакаат да направат и за народот. Дека имаат, покажуваат бар основен, елементарен респект кон тој народ. Барем за некои работи го слушаат. Или барем сакаат да го слушнат. Не име се едно. Вие, Филипче, тој народ за вас не постоеше. Ако сакате, според вашето граѓанско убедување, тие граѓани за вас не постоја. Вие му лижевте муда на Дуи, Дуи владеја со државава, Дуи го болеше патка за албанскиот народ, како што вас ве болеше патка за македонскиот народ, затоа лесно се разбиравте. Затоа често пати Дуи во ваше име ја распродаваше Македонија, тоест македонскиот народ. Тоа е многу интересна комбинација направите. Нямаме појма, тоа Бујар! Бујар иде тамо, не знаеме за овој француски предлог, мансуски предлог. Тоа Бујар! И па сега ќе си плаќате. И за Бујар, и за Преспанскиот, и за овој со Бугаријеве договорот, и за све ќе си платите. До последен цент. А отпор од нас можете да ни плюкнете под прозорец за отпор. Васка Илиева, родена во Скопје, во кралството на србите, хрватите и словенците, или СХС. Родена во Скопје, умрела во Скопје. 2002, мислам. Кралицата на македонската музика. Танец, манец, турнеи по светов, во Југославија меѓу најпознатите пејачки. Васка Илиева немаше кој не ја знае. Македонската дива. Заради вашите феноменални преговарачки вештини се доведовме до ситуација фашистине од Исток, дури и Васка Илиева си ја присвоја. Има некоја будала, спас се вика, некој доктор, магистар, некој бугараштар. Вика, Васка Илиева пред смртта тргнала да вади бугарско државјанство. Замислете како идат тие нивни спинови, лаги, иницирани од тамо некои нивни овие агентури. Вика, пред смртта почнала да вади или тргнала да вади државјанство бугарско. А не кажува дали извадила. Ама она тргнала да вади. Ама не извадила.
Веш како да тие кај ни флаги. И сега ти си видиш како бе пред смртта баш и текна, леле, толку работи, пред смртта све живо, овој што сакав направив, ама не то ставив, само уште една работа ми остана, бугарско државјанство, бугарски пасош да извадам. Оти пази, на оној свет кој идеш без бугарски пасош и што не можеш да влезеш. Не можеш, истата работа важи. Тоа принципите на ЕУ важат и тамо. Кога умреш, ако немаш бугарски пасош, не те прима Свети Петар горе у рајот, мора да идеш у пеколот директно. Да. Веројатно ние сите без бугарски пасош у пеколот кидеме, да му ебеш матер. Така од прилика оди таа нивна сулуда конструкција на докази. Кралицата на македонската музика, која што ја отпеа земјо македонска, сакала да вади бугарски пасош. Луда работа. Земјо македонска ја отпеа. На невиден начин. Најголемите пејачки на народна музика, што уште се живи, као Сузе Спасовска, како ова, како она, капа и симнуваат. Вика, никој како Васки, а Сузе Спасовска пее у пичку матер. Ама никој како Васки. Не само Васка. Александар Сариевски. Бугар бил. Тргна и таа конструкција да ја шират. Не случајно по медиуми. Овие бугарашки портали кои што уште не знам зашто ги држат нашиве отворени, зашто не ги разбуцаат, не ги сравнат со земја, уште не ми е јасно. Но тие ги шират тие тези што дајаат од разни бугараши, магистри, доктори кои што знаеме за кого работат. Александар Сариевски. Роден во Галичник, текстописец, композитор, пејач, еден од најголемите. Ја испеал легендарната Зајди, ја компонирал Зајди, јасно сонце. Нема кој не знае во светот дека тоа е од најпознатите македонски песни. А овој бугар, Сариевски, замислете од Галичник. Како бе стигнавте и Галичник да го заразите у време кога се родил, а исто роден во кралството СХС на србите, хрватите и словенците. Па веројатно е србин. Или хрват или словенец. Пошто нели македонци не постојат. Исто важи за Васка Илиева. Од каде бе бугар кога се родил у кралството на србите, хрватите и словенците? Нели според вас, ако некој некогаш прднал во Софија, случајно на пропатување прднал, он е автоматски бугар. Или дошол на школување или ова. Или сега рецимо едниот мој дедо, од страна на мајка ми, како 13-14 годишно момче од Тетово, бил на печалба во Букурешт, во Романија, у пекара работел. И доека дошла ова војнава, он тамо исто доаѓа у Македонија и он оди у партизани. Фактички двајцата мои дедовци се у партизани, овој што ви кажувам на печалба што бил, он е ранет после тоа на Сремски фронт и ја преживува тешка рана и после тоа ова доживаа длабока старост. Партизан исто. И сега он треба романциве да кажат Бошко е романец. Зашо е романец? Затоа што месел лепо Букурешт у Романија. Тоа е вашата логика. Отишол некој у Софија на печалба или на нешто друго, како што оделе и во Белград, и во Загреб, и во Букурешт, и во ова, и во она, и во Солун. И он е сега бугар, ако тамо живеел, работел, останал. Пошто Галичник сиромаштија горе, пример. Ама овој не ни бил. Овој живот не бил тамо. Од каде бугар излезе? Зошто го зборам ова? Мислам дека со овие тези што ги вадат, конструкти, они намерно не напалуваат, тоа сум го кажал и друг пат бугариве, намерно ја галванизираат омразата на нас кон нив, она неподносливоста што имаме кон нив. Зошто? Затоа што колку повеќе нас не направат кивни кон нив, толку помалку шанси имаме со нив да направиме било каков договор за распродавање на идентитетот, а колку помалку шанси има да направиме таков договор, кај што ќе си го распродадеме идентитетот или ќе ги пуштиме во уставот, толку нели помалку има и шанси да влеземе во Европска унија, а тоа токму тие го чекаат. Значи, на бугарите најмалку им одговара да влеземе во Европска унија и да не заборавиме, тие се во ситуација вин-вин. Зошто?
Затоа што, ова што ви го кажав, ако останеме на своето, се држиме до себе, до своите национални интереси, автоматски Европската Унија нема да бидеме, нема никогаш да станеме нејзина членка, што значи бугарите ќе продолжат да роварат во оваа земја, ако не се најде некој факман фраер да им ебе матер на тие што ќе роварат и како ние нема да имаме шанси за влез во ЕУ, така они ќе имаат поише шанси да продаваат бугарски државјанства и пасоши и да вршат пропаганда не само во Македонија, туку и во другите соседни држави кај што живее малцинство, кај што има македонско малцинство. Тоа е едната вин ситуација, а втората вин ситуација има и доколку прифатиме да се побугарчиме, да ги пуштиме во уставот со сите тие работи што следат после тоа, они фактички ќе имаат карт бланш, ќе им дадеме да има да следат и други уцени, други барања, така што ние во тој случај може еден ден ќе влеземе во Европската Унија после 10-15 години, но нема да влеземе како македонци. Или еве трета вин ситуација, значи вин ситуација за бугарите, тоа е дека они толку ќе не уценуваат, толку ќе бараат отстапки, уште, што пак ќе дојдеме во ситуација за некоја работа да кажеме ова не може и пак тука ќе има стискање на кочница, мада еднаш гзот кој ќе ти се отвори, после тоа се полесно и полесно овај ќе го примаш. Така што во таква една ситуација треба отворено да се држиме до себе, секогаш кога ќе можеме да им ја расипеме игранката на бугарите, тоа знаете што значи, тоа значи да им излезеш од нивниот начин на игра, да ги напуштиш нивните правила на игра. Тоест, со прости зборови малски да им кажеш не играм више со тебе. А тоа не играм више со тебе значи комплетно да ги прекинеш сите односи со нив, сите нати го дајме го ситуации, сите преговарања, сите историски комисии, едноставно повеќе не сакаш да бидеш дел од таа перфидна игра на една фашистичка држава, која што е во сојуз со други десетина фашистички држави кои што се дел од Европската Унија. Затоа се сакаат, ги поврзува често пати нив и една кралска лоза, тоа ви го кажав минатиот пат, така да они се во предност, они се штитат едни со други. Единственото паметно што може да го направиме е да излеземе од таа игра. Играјте си ја сами, ние више не ви влагаме во вашите курназлаци, не ви влагаме во положение, ние сме надвор од тоа. Затоа зборувам дека треба да отстапиме. Едноставно нема што повеќе да се докажуваме, оти гледате, затоа ги спомна Фисариевски и Васка Илиева, ќе нема крај, нивните провокации ќе немаат крај едноставно. Тоа само ќе се проширува, ќе смислуваат нови ствари само за да провоцираат, а се додека сме во тој круг, лесно може да наебеме. Но ако излезеш од тој круг, ти више си недопирлив. Ништо не ти можат. Ако се разбирам. Можат некои глупости да ти направат, ја не верувам ни санкции некои дека ќе ти водат, баш као НАТО сме, тоа ви сум ви го објаснил, малце е без везе како партнери у НАТО со Грција, со Бугарија, со ова, со она, да ни ебаваат матер, може ќе пробаат преку прокси, нивни сојузници, да ни направат внатрешен проблем, да дестабилизираат Македонија, а ти да не знаеш од кај доаѓа тоа да биде организирано токму тие центри на моќ, да дестабилизираат дали на овој или на оној начин, дали со одредени терористички закани, напади, поима немам, е така пропаганда, тоа више го гледаме секој ден. Затоа нашата држава мора малце по-одважно да се справи со овие работи, да седнат на маса неколку луѓе, што се во, така да кажам, во полусенка или целосно во сенка, со овие што се во видливиот спектар на македонската политичка сцена, владетелска зборам, на овие што се на власт, што се во видливиот спектар, овие што се во сенка, да седнат, да си направат муабет, како на кој начин да излеземе од таа приказна, од тој мајапсан круг, и да се направи една добра стратегија, длабока стратегија, како да им се спротистават на сите овие
тенденции кои што сакаат да ја урнат оваа власт моментална, за полесно да ја растурат Македонија, за да го направат овој пат она што не успеа да го направат до крај со СДС, затоа што СДС, кога свати колку длабоко заглеби, беа свесни дека ќе ги изгубат изборите и тука малце прикочија, но веќе беше доцна. Следно е истата приказна од 2015 како да се донесе пак СДС на власт, за буквално на бугарите да им даде се што ќе посакаат и тоа не го кријат, тоа го зборуваат секој ден, нивниот наратив не е сменет. Така што треба конечно да покажеме малце повеќе мадина и пркос. Мислам дека со ова се слагате сите, мислам дека со ова се слагаат и водечките луѓе на власта во македонската политика. Само треба да се најде добра формула, добар начин, ефикасен, како да престанеме да ја играме играта што ни ја наметнуваат. Се додека сме ние на тој терен, на нивни терен, со нивни суди, што очекуват? Не можеш да победиш у таа игра. Нивни е делегатот, нивни е теренот, нивни се судиите. Не можеш да победиш. Многу е просто, многу е логично, луѓе. Поготово вие што сте на власт, премногу е евидентно, премногу е очигледно. Соберете храброст, соберете одважност, ја имате нашата поддршка. И не знам што ве кошта тоа. Да направите се што треба, целосно да го повратите суверенитетот и достоинството на македонскиот народ. И ќе имате уште 2 мандата плюс. Не знам зашто не би сакале плюс 2 мандата. И после на таква работа, знаете све на што мислам што треба да направите. Со 2 раце ќе ве гласаат сите. Неприкосновени ќе бидете. Ето тоа.